Потекнувам од Струмица, Струмичко. И во гимназијата, уште тогаш, бев многу пасиониран љубител на поезијата. И самиот пишував во гимназиските денови и се разбира, во Струмица имаше богат театарски живот и нормално театарот таму Антон Панов, веќе од трета година гимназија, почнав да одам често во театарот и да учествувам во некои од представите нивни, полека, и многу се загреав за таа работа. Имаше прекрасни колеги, добри актери, режисери и работевме. Неколку представи работев таму, уште како гимназијалец, и нормално самите колеги и јас реков, ајде ќе се тогаш ќе се отвори факултетот, тогаш висока музичка школа во Скопје, и ме подготвија колегите и се пријавив на приемен испит, поминав приемен испит во класата на покојниот Димитрije Рули Османли. Завршивме и се разбере уште како студенти, учествуваме и во Драмски театар и овде во Македонскиот народен театар. Така што целиот живот практично од студентските денови, од кај трета година веќе факултет, играв најчесто овде во Македонскиот народен театар, во она зградата, знаете, сегашен театар Комедија. И така почна целата работа, паралелно македонската телевизија, тогаш мислам дека телевизија Скопје, така беше, ме ангажираше многу, како и други мои колеги, игравме доста на телевизија, и така што веднаш после дипломирањето, 74 година, јас се вработив во Македонскиот народен театар. И така почна целата работа. Практично целиот свој живот го поминав во Македонскиот народен театар. Томе Витанов, актер со тивка сила и длабока сценска автентичност. Неговото присуство не се чувствува само во публиката, туку и зад кулисите, како искра што ја буди посветеноста кај сите околу него. Секоја негова улога носи нешто свое, нешто што допира. Постоја сцени во кои емоцијата не беше само игра, туку вистина, тишина која зборува повеќе и од текстот. Некои моменти остануваат за секогаш. Реплика кажана од срце, не по навика, гест кој кажува се, без изговорен збор. Едно момче, Томче, стаса во Скопје на Факултетот за драмски уметности, тогаш на Висока музичка школа, драмски оддел, и дојде со една гитара и мислам дека ги освои срцата или ушите на сите студенти и девојки и момци. И Снежка се сеќава на неколку numeri од хрватската поезија, инструментални композиции и композиции од Арсен Дедич. Значи, таков глас до тогаш немав чуено. Ги слушав нашите спикери во Радио Скопје, но никој ја немаше таа боја, топла, татковска, нежна мелодија, прекрасна. И веројатно од тие причини потоа Снежка учествуваше и во неговата дипломска представа на генерацијата водена од Рули Османли. Случајот сакаше нашиот режисер Бранко Ставрев од МНТ да не вклучи во неговата представа Ѕидот водата, каде што децата, Томче, Снежка, Кире, потоа Емил Рубен, Славко Нинов, игравме деца. Бевме деца во животот и деца и на сцената. Интересна спојка ни беше тоа. Ги баравме своите родители. Мајка ни беше во домот Џундева и Ќортошев,
А ние ја баравме својата мајка во салонот, јас ја барав Цветанка Јакимовска, која ми остана во сеќавање заедно со Ристо Шишков на сцената во представата за Иди сонце. Така што сите бевме залидени по некој лик од старите ветерани на Македонскиот народен театар. Под зидот водата следуваше соработка во представата Студенти, повторно на Бранко Ставрев. Бевме студенти и обајцата и игравме студенти и во таа представа. Концепт неверојатен, зачуден за многу актери, за многу режисери, но за нас беше предоволен и преубав и преинтересен. А што беше значајно да речеме за Снежка, беше лесно подвижна Снежка, од горе долу на самите практикабли, но кога ги игравме сцените долу во долните простории, јас и Томе имавме одредени сцени, каде што тој ме научи што значи адетот амкање на јајце. Дотогаш Снежка не ја познаваше таа, да речам, православна христијанска религија, не ги знаеше ни празниците, ни датумите, но со Томче почна да ги учи и црквите, и манастирите, и така натаму. И тога научив некои адети од македонската традиција. Почнавме, како што реков, значи уште како студенти во представата Зидот водата од Живко Чинго. Таму играв еден лик, прекрасен Соколе Ефрутовски, и понатаму се редеа и представата Студенти од Бранко Пендовски, и понатаму дури човек не може ни да се сети. Многу улоги, и од домашната драматургија и се разбери и класичната, така што бев доста ангажиран во представите. Многу представи игравме и многу се работеше. Така што не би можел да издвојам. Значи, сите улоги ми се драги и сето тоа што го направив на сцената, мислам дека соодветно се покажа како добро. Зошто така зборуваш, Стојанке? Море, Томче, не слушај ти неа. Едно мисли, друго зборува. Од мака. Многу е закалдисана. Ај да ве оставам малку насамо, да си ги скажете маките. Ама малку и честно. Прегрнување, бакнување, такви работи да нема. Зошто така ме пукаш, Стојанке? Ке пукнам од мака кога ми зборуваш така. Јас зборувам како што е. До вечера давам збор за друг. Што? Томе е веројатно еден од луѓето за кои што и да се потрудите, да барате човек кој што ќе ви каже еден макар лош збор, таков нема да најдете, затоа што Томе е еден човек кој што е неповторлив. Значи, сличен на него нема. Толку питома и толку нежна, добра природа на човек, јас лично, можам да кажам дека не сум запознала, затоа што се што носи Томе со себе е позитивна енергија. И таа позитивна енергија која што има во приватниот живот, секогаш излегувала на виделина на сцена, затоа што тоа го прави да биде таков партнер, каков што е, добродушен, пријатен, нежен кон сите, млади, стари, како и да е, и никогаш не настапувал со својата големина и своето искуство во однос на тоа да делува како да е нешто дрско, повеќе од она што е. Значи, тој секогаш настапува со една огромна скромност, која што го прави навистина единствен и неповторлив човек. Баш така, се обидувам да се сетам на мојата прва средба со Томе. И еве не можам да се сетам, но нели, јас сум го познавал од телевизија, од сцената и така натаму, но првата средба кога он мене ме запознал, не можам да се сетам, но се сеќавам кога делевме гримиорна во Театар Центар на представата Госпоѓа министерка, во таа чувена 12-ка гримиорна. Бевме само јас и он. И двајцата имавме по една сцена во представата и имавме долго време во текот на представата да разговараме, да размениме мислења. И тогаш практично почнавме да се зближуваме како колеги. И тоа беше премиерата на Госпоѓа министерка беше 2009 година, а 2010 официјално станав член од ансамблот на
на МНТ и ја играме една изведба, госпоѓа министерка, седиме во гримјорна, разговараме и му викам Томе, еве сега јас сум дел од МНТ официјално и МНТ е врвот во државата. И сега што понатаму, дај ми некаков совет како јас можам да се развивам понатаму. На добро место си ми вика, остани тука каде што си и полека со тек на време работите ќе ти се откриваат сами. Ете така еден поучен, еден убав совет тогаш ми даде тоа. Секогаш е со убави совети кои што целат само на добра. И една има изрека која што Томе ја користи за се и секогаш и тоа е ќе биде. Ние се секираме, се нервираме затоа што сме млади, ревносни, нешто не нервира, нешто не фрустрира и доаѓаме ние со таа цела енергија таква на фрустрација и на агресија и тој не вика ќе биде. Тоа е веројатно и неговата девиза во животот која што го прави толку стамен и стабилен. Точно со таа реплика ми одговори тогаш. Да, моето прашање кон него беше добро. Не знам сега, видејќи нели ситуацијата со театрите во земјата таква каква што е и не само со театрите и така натаму, викам не знам сега, ова е голема работа, добив вработување во МНТ, не знам дали да се радувам или да се плашам за себе. А он ми рече ќе биде. Не се секирај, ќе биде. Да, исклучителен човек, исклучителен пријател и секако исклучителен глумец. Она што за Томе го знаеме дека исто како и Снешка го вреднуваат многу македонскиот говор, начинот на правилно говорење и мислам дека цела кариера ја минале славејќи го нашиот јазик, што е нешто кое што ние, особено младата генерација, треба многу повеќе да се посвети и ако од некој треба да учиме, тогаш треба да учиме од Томе и од Снешка. Пред себе би го издвоил режисерот Бранко Ставрев, игра во доста негови представи и се разбере и други режисери и самиот професор Димитрije Рули Османли. Понатаму јас играв со старата генерација актери, сега сите покојни за жал, и со Петре Прличко, и со Тодор Николовски, и со Илија Џувалековски, со Љупка Џундева, со многу играв и со Анче Џамбазова, и да не редам и моите колеги од факултетот уште, сите, значи, многу, сите како што работепе, така и исто и делуваа на мене, се разбира. Мислам дека бев еден од по-ангажираните актери во Македонскиот народен театар. Се разбира, имавме многу гостувања, тогаш беше Југославија, се разбира и Стерине позорија, и Дубровачки летни игри, и Мес, Сараево, да не ги набројувам. Беше навистина едно прекрасно време, една прекрасна ангажираност и се разбира, сето тоа делуваше позитивно, како на публиката, така и на самите нас. Маестрално и онака ќе се распослаше таа енергија на сцената и ние сите околу него грабавме колку што можеме повеќе, затоа што сите ние на работа доаѓаме со поинаква енергија. Томи имаше некоја таква позитивност на сцената, а и во животот уште повеќе, што просто не може човек да го одмина, да не го забележи и да не зрачи покрај него како што зрачи тој самиот. Така што првата асоциација на Томе, апропо енергијата, ми е некоја поетичност. Томе ми е поезија. Да, свадбата на Фигаро, имаш уште една Вишновата градина, само 3 представи имаме заедно работено, за разлика од телевизијата имаме многу повеќе проекти. Он беше еден смешен, интересен Дон Бартол, еден пргав, еден убав, еден правичен и еден достоинствен. Гласот на Томе отвори уште едно поле за работа, а тоа е синхронизација на анимирани филмови за деца. И тоа посебно во Радио Скопје, а потоа и во студиото музичко на Дени Кларион. Мислам дека соработка долгогодишна, така што јас како каст директор секогаш во прв план го имав нараторот Томче и секогаш по некоја улога која што е така ем сериозна, ем поучна,
одлична за слушање. Така што тука можам да ги споменам многу наслови кои што ги има веќе и Македонската радиотелевизија. Тогаш само во друга процедура, потоа дојдоа дигиталните. И што е најважно, и тука пак растевме со томе. Од деца, актери, возрастни, девојче, момче, до невеста, младоженец, до дедо и баба. Така што Томче Стаса до Веле Штрумф. Јас бев каст директор на една продукција од Њујорк за штрумфови во Синеплекс. Така што Веле Штрумф го избрав Томче и тие го одобрија и рекоа дека е најдобриот пример и од другите федерални единици на Југославија. Кога да спомнам и од Дени Кларион на синхронизацијата, исто многобројни спотови, реклами, само со гласот на Томе. Така што неговата умешност се покажа и на ова дело, и на овој дел. А за телевизијата ги има доказите во Македонската радиотелевизија, емисии, ТВ драми, серии, така што мислам дека сами по себе тие зборуваат. Томче како колега е еден толку позитивен, толку насмеан и шири толку позитивна енергија, што беше вистинско задоволство да се работи со него. Со него сум работела во представата Свадбата на Фигаро од Бомарше и ми е едно од најпријатните искуства. Бидејќи таа представа поживеа прилично време на репертоарот на МНТ, имавме многу прилики да се дружиме. Бевме и на гостувања, бевме и во Грузија и можам да кажам дека за сето време, бевме и по други фестивали, за сето време, значи толку убаво си поминувавме како колеги, што за Томче можам да кажам само позитивни работи. Дури и кога му беше најтешко, така едва и како со клешти ќе извадиш од него низ што поминува, дури и тогаш беше многу насмеан и позитивен. Ете така си го памтам јас Томче и ми е многу драг колега. Може би ќе кажам, може би затоа што јас сум била позрела, а и тој сигурно, во последната представа негова, тоа е Прекината Одисеја. Беше една специфична тема за прогонетите деца од егејскиот дел на Македонија. Тој го играше ликот на Иракли и мислам дека навистина и емоционално и духовно секако го долови ликот. Дури се случуваше ни од страна, затоа што бевме сите присутни на сцената во тој даден момент, кога ќе глумеше Томе, кога ќе дојдеше неговиот дел на монологот, сите си се загледувавме и си гледавме представа. Беше фантастичен во таа улога. Самото учество, значи самото делување, самото играње во представите, самите подготовки на представите, тоа беа предизвици, секоја представа си беше свој предизвик, сам за себе. Значи, учеството во представите беше колективно, се разбира, некојаш и индивидуално, поголеми улоги, помали. Значи, не одбивав улоги јас. Играв и големи улоги, и средни улоги, и мали улоги. Се разбира, истото тоа важеше и за телевизијата. Многу бев ангажиран во македонската телевизија. Многу работи имам снимано. Од ТВ филм Прва вечер, па Жена од Малтер, па Чорбаджи Теодос, па во детската редакција на телевизијата, во образовната и, што е најважно, многу се занимавав со говорење на поезија. Тоа беше, можеби, еден од главните мои белези како актер. Разни промоции на многу автори наши, поети, писатели, секаде низ Македонија. Сето тоа делуваше добро, така што можам со гордост да кажам дека практично немаше поет македонски кој што не сум го промовирал. Сите збирки поезија кога излегуваа се правеа многу од Салон 1919, преко библиотеките, браќа Миладиновци, Универзитетската народна библиотека Свети Климент Охридски и сето тоа беше едно прекрасно време. Исто така,
многу учества. Не знам веќе колку пати работев, бев учесник на Струшките вечери на поезијата, на разни манифестации низ Македонија, на 10 дена Крушевска република, галички свадби, не знам, да не сгрешам, да не испуштам нешто, меѓутоа бев доста ангажиран на тоа поле. Ма зашто се будеш толку рано? Се навикна. Ако вампир си, остави ме барем недела да си јадастија. Многу добро ова решо. Зобре водата за час кафе. Кога заспијам и почнам да сонувам, ич не сакам да се будам. Насон имам убави работи како другите луѓе. Најаве немам ништо. И ти немаш ништо. Ке се обереме. Ке работам прековремено како Киро. Киро секој ден работи прековремено. Поетите обично мислат дека тие можат само најдобро да интерпретираат својата поезија. Но од мојот опит, речи се 40 годишен, во промовирањето на поезијата, дали на собствената или на колегите поети, тврдам дека не е така. Се случи во 70-тите и 80-тите години на минатиот век една актерска двојка да се појави на македонската литературна и театарска сцена. Тоа беа Славко Нинов и Томе Витанов, кои што на особен начин почнаа да интерпретираат поезијата од Миладинов и зборникот на Миладиновци се до најновите македонски автори. Стана на некој начин престиж да се има Томе Витанов или покојниот Нинов, но подоцна само Томе Витанов на некоја од промоциите на поетските книги. Дали стануваше збор за промоции во Скопје, во библиотеките, во посебните салони, каде што се промовираат поетските книги, или на фестивалите, како што се Струшките вечери на поезијата, Рациновите средби, просто стана неизбежно да не биде Томе тамо. Томе Витанов му приоѓаше на поетскиот текст како на доживеано собствено дело. Томе Витанов знаеше и од, да речем, стандардни песни, низ својата интерпретација да возвиши поезија, да ја направи поприемлива, да ја доближи до публиката, да ја маѓеп са публиката, да докаже на извесен начин дека поетската уметност може да биде секогаш полезна и секому. Томе Витанов ми бил презентер на мојата поезија на многу промоции по Републиката и надвор во Центарот за култура во Софија. И можам да кажам дека неговата посветеност со години, макотрпно градена, е меѓу најретките во македонската литература и македонската поетско-театарска сцена, да кажам. Не можам да заборавам еден момент кога Томе Витанов ја покажа својата професионалност и својот вознес и својата одговорност кон настанот, кон она што се модерира, кон она што се презентира во тој момент. Тоа беше една промоција во градската библиотека Браќа Миладиновци во Скопје, кога вториот промотор ни доцнеше многу време. Бевме веќе загрижени за вниманието на публиката. За тоа зошто дошле луѓето и дека ќе ги изневериме и дека ќе почнат да ја напуштаат салата. Но во еден момент Томе со еден гест само ми рече спокојно и почна да ги рецитира стиховите на Миладинов и многу убави песни од зборникот на Миладиновци, токму во одајата Тъга за југ, што е во градската библиотека, која прилегаше на таа атмосфера и што туку беше отворена како нов простор. Томе 15 минути прекрасно ги изрецитира најубавите песни лирски од зборникот на Миладиновци, публиката си остана кај што си беше, промоторот веќе го дочекавме да дојде и настанот се случи на начин кој што беше
получен, што би се рекол, за сите што бевме тука. Така што во еден збор Томе Витанов е голем заслужник за за афирмацијата на македонската поезија, воопшто во Македонија и надвор од Македонија, и верувам еден од ретките и можеби, како што гледам, и неповторлив на тој план. Што е битно, првата нитка заедничка на Снежка и Томе? Јазикот. Томче, дојден од струмичкиот крај, говори, негува, пласира чист македонски литературен јазик. Тоа за мене беше најголемото богатство и веројатно од тогаш се споија како актери, рецитатори, водители, наратори во многу настани. Веднаш ќе кажам дека и во Македонскиот народен театар режисерот Виолета Џолева посакуваше и работеше врз македонското народно творештво. И оттаму соработката со Томе беше безпрекорна. Стиховите ги знаевме напамет и без да ни ги даде да ги читаме и да ги кажуваме. Едноставно се дополнувавме јас и Томе. И така ја направивме Димна Јуда град градила, донесовме Златен венец од Сараево во Скопје, за да продолжи таа соработка и во комбинација со операта и балетот и драмата на Македонскиот народен театар, повторно во режија на Ставрев, каде што Снежка и Томе беа водители, рецитатори, па дури и наратори, односно беа врзивно ткиво на драмата, операта и балетот. Ќе го апострофирам ова водителство и рецитаторство и во подот снежните години. Веќе не се делевме. А беа потребни водители, тука беа Снежка и Томче. Тука ќе ги посочам 10 дена Крушевска република, може би 10 пати сме учествувале или и повеќе, запознавање со просторот на црквата, на Мечкин камен и така натаму. Едниот како водител, другите двајца како рецитатори. Мислам дека немаше текст кој што не сме го усвоиле и презентирале. Потоа, после Димна Јуда, дојде таа Бразда во комбинација. После тоа дојдоа Струшките вечери на поезијата, кои што исто така се ослонуваа на изведбата на Томче и Снежка. Повторно заедно. Пак заедно не поврзува Македонската православна црква, нивните свечености, јубилеи и поводни настани, и кој ќе биде автор Снежка, рецитатор Томче, или заедно и двајцата. Така Томче беше и мој учител за сите овие настани, а се случи и тоа да соработува со еврејската заедница на град Скопје и на Македонија, каде што Снежка му беше учител на Томе за еврејската религија и традиција. Веројатно таа повеќе ја познава отколку македонската, но сепак таму израснавме, од родители стасовме до баба и дедо во последната изведба на одбележување на Европскиот ден на еврејската култура, каде што Снежка како автор и како актер и како режисер наредуваше кој што ќе игра. Така што Томче мораше да биде во таа екипа, бидејќи неговиот глас беше прекрасен, ќе нагласам, топол, нежен, родителски. Она што за Томе го знаеме дека исто како и Снежка го вреднуваат многу македонскиот говор, начинот на правилно говорење и мислам дека цела кариера ја минале славејќи го нашиот јазик, што е нешто кое што ние, особено младата генерација, треба многу повеќе да се посвети, ако од некој треба да учиме, тогаш треба да учиме од Томе и од Снежка. И од Снежка, да. Нема од ако нели ако од женската популација е Снежка за не знам за правилно говорење, правилно кажување, поезија и така натаму. Стаменост и стабилност. Од машката популација актери од таа возраст на Томе му нема рамен во тој домен. Да. Мене ми е жал што не сме имале можности да го видиме Томе како млад актер, меѓутоа скоро го гледавме на едно видео, ако се сеќаваш, на едно учествување на нашата колешка Сонја Каранџуловска, има еден дует кој што го пее и тоа беше прекрасно да се види и да се доживее одново сега, пред кој знае колку години било тоа. Повеќе од 30, можеби 40 години. Да. Меѓутоа е моќен во својата скромност. Тоа е за него. И потоа интензивно почнавме да се дружиме во представата Прекината Одисеја, 2016, кога бевме
на една турнеја, прво низ Полска, па низ Македонија, поминавме интензивни месец, можеби месец и пол, скоро секојдневно дружење и работа и така уште повеќе се зближивме и се запознавме и таа дружба трае и ден денес, не поминува ден да не искомуницираме. И покрај тоа што нели Томе веќе неколку години е пензионер и не е дел од ансамблот, но всушност остана како дел од ансамблот на МНТ и тука е присутен и секојаш е нели расположен и да не посоветува и да ни укаже каде грешиме и тоа со задоволство го прифаќаме бидејќи е со најдобра намера. И е правилно и точно. Да, тоа се што има Томе да каже е правилно и точно и се уште љуби да дојде во театар кога и да може да не посети, да не види, да се заинтересира. Да. Значи таа љубов кон театарот е се уште многу активна и жива. И морам да кажам уште дека со Томе мене ме спојува и она струмичка линија, нели тој како струмичанец, јас струмичанец, дојденец овде, он веќе со пробиени врати, широко градо ми ги отвори вратите во МНТ. И често знаеме да си прокомуницираме и на струмички, па да се смееме, па колешките ги засмејуваме со тоа. Со струмички, да. Се сеќавам исто, господја министерка, кога се спремавме да почне представата и ние дојдени порано и веќе костимирани, облечени, се шуткаме по ходници. Ајде бе Томе, ќе ја зафаќаме ли таа представа? И така се смеевме, ајде да зафанаме. Тоа беа убави моменти, публиката. Добро прашање. Често пати, значи, и во самиот театар, но и на сите тие манифестации, конкретно, понекогаш имав и монодрами. Јас, например, Гоце Делчев, на покојната Ката Мисиркова Руменова, Крсте Петков Мисирков, монодрами правев, со нив и гостував и во Австралија, и во Германија. Како делуваше? Често пати на разни манифестации, например, еве ќе ја спомнам Универзалната сала. Често настапувавме таму и тие околу 1700 луѓе во Универзално колку што собираше, тоа беше интересно. Ке се појавиш, ке видиш публиката занемела, почнуваш, сам си на сцената, почнуваш да говориш, не се слуша што велат мува, значи да прелета. Прекрасно публиката и најважно, кога ќе те награди со еден голем, топол, искрен аплауз, мислам дека нема поголема награда од тоа. Пак ќе одговорам исто, пријатна. Како партнер е извонреден, одговорен и секојаш сме заедно и бевме како тандем заедно многу добри на свадбата на Фигаро. Многу убаво комунициравме. Имаше динамика сцената и заедно во таа динамика заедно учествувавме. Јас него го памтам како малечка од представата Чорбаджи Теодос, го играше Томче, исто ликот така се викаше тамо. И го памтам како најмногу него го имам запамтено од таа представа. Која сцена точно не можам да кажам, меѓутоа го памтам уште од тогаш и после кога пораснав и кога дојдов во МНТ да работам, ми беше особено чест и задоволство да работиме заедно во таа представа Свадбата на Фигаро. Јас по правило и така не памтам анегдоти такви, меѓутоа имаше многу интересни моменти. Например, со екипите на македонската телевизија, со снимателите, со тон мајстори, со уредниците, со сето тоа го работевме многу искрено, многу честно. Многу не прашувавме за пари, например. Хонорари кога имаше, и тоа не беа лоши. Меѓутоа, реално, искрено се говореше, слушај, за оваа работа, значи нема доволно средства. Немало проблем. Сме снимале без никаков проблем. Потоа нормално, накнадно, си доаѓале.
хонорарите. Никогаш не ми бил предизвик во работата колку ќе заработам. Важно беше да се работи. Истото тоа значи и за Македонското радио. Јас не се сеќавам, можеби над 100 радиодрами имам снимано, учествувано. Тоа беа прекрасни студија на времето, не знам сега како се. Одамна не се снима, за жал. За жал, радиодрамата беше извонреден едукативен фактор во македонскиот етер. Сето тоа беше проследено со извонредни режисери, автори, и сето тоа се правеше. Па и поезии, снимања и така натаму. Сето тоа одеа обично навечер или во недела, се сеќавам, во 12 или во 12:30 одеше секако детска радиодрама. Сега не знам дали ги емитуваат. Може би има нешто. Така што, сето тоа време можам со гордост и со една благодарност да се сеќавам на тоа и да ми биде еве така како едно подсетување, една убавина, еден добро поминат живот актерски, творечки. Овде видам што пишува, еве, што да се прави со арами. Што да се прави? Ајде ми кажете, кој е од вас добре? Кој е добре? Јас. Ти? Да, тој е добре, е тој. Тој е добре. Добре е тој, да. Добре. Овде пишува дека си добар по душа. Ви реков? Кој? Добар сум. Не, лоше душу, лоше. Мол, арами, пезевенци, мол. И добро, ти добре, како заталка во ова арамиска тајфа. Заталкал. Па тој не заталка, и јас си го главив да биде арамија. И мене ме глави и него го глави. Мол, сакам добре да ми каже. Ајде добре, како заталка во ова арамиска тајфа. Па не, можеби не е анекдота, меѓутоа е некое чувство што мене се уште ми тлее и кое што беше многу одамна, а мене ми е многу свежо. Како да беше вчера, тоа беше пред 25 години, кога ја снимавме серијата Погрешно време. Томе веќе звезда во својата работа, а јас бев на факултет 3-та година. И јас и Томе партнери во серијата, како маж и жена, имаме едно дете. Јас Томе приватно го знам уште многу одамна, како мала, затоа што имаме заеднички кухни пријатели, па секогаш Томе за мене бил чичко Томе, никогаш не бил. Кога дојдов на сет, јас и ден денес ги памтам сцените од пред 25 години, кои што ги снимав со Томе, и тие љубовни сцени кои што не беа љубовни, немаше бакнување, немаше допирање, ништо, меѓутоа лежавме во кревет, да. И тој ја почувствува мојот страф и мојата несигурност. Јас и млада тогаш и се уште не знам како да тие работи или на професионален план. Тој таква енергија имаше што знаеше што да ми каже и како да ме опушти и сето тоа да изгледа толку безболно. Тој период и ден денес се сеќавам на тоа и ден денес го памтам тој Томе од тоа време кој што и не е нешто многу изменет. Меѓутоа години се во прашање, он е се уште таков мек, кревок, стабилен, прекрасен човек. Слушај, немој да викаш, да паѓаш во транс и да... И да, и што и да? Страф ти е да не ти се нафрлам, да не ти ја расипам фризурата? Уште и соработката со Томче во Црвениот крст, волонтерски, морам да нагласам. Тука тој исто така стартуваше со една улога, Анри Динан, основоположникот на Меѓународниот Црвен крст, и тој тоа безпрекорно го направи и еве сега повторно на одбележување на 80 години Црвен крст на Македонија, тој ја игра повторно таа улога. Во режија на Снешка и автор СН.
Така, еден со друг си наредуваме во зависност од проектите, меѓутоа си се почитуваме. И јас веројатно ќе додадам дека ние бевме сигурни партнери, верни партнери, доследни партнери. Како што ни е зададено, така е извршено. Значи, по редот и дисциплината, веројатно бевме едни од ретките кои што во ансамблот на МНТ се одликуваат со тие особини. И еден тажен момент во Македонскиот народен театар, кога доаѓаа комеморации за наши колеги. И се знаеше кој чита. Томе и Снежка. Затоа што само тие двајца можеа да прочитаат прима виста дојдени телеграми, пораки или слични содржини. Кога бевме во Грузија, гостувавме во Твилиси, и грузискиот јазик нема никаква врска со наши збор. Мислам, нивниот јазик и нашиот јазик нема допирни точки, немаме некои интернационализми што ни се исти. И како останавме во Грузија, учевме некои зборови, едниот од нив е камарџобар. И камарџобар значи добар ден. Откако се вративме од Грузија, стално со Томче, до ден денешен си се поздравуваме. Томче, бе, кај си? Камарџобар. И тој и мене исто така. Ете, тоа е едно што секогаш не поврзува една нишка. Долго време нема да се видиме. При првата средба, камарџобар, па после продолжуваме со диалог. И сега едно мало резиме да направиме. Снежка и Томче по налог, односно по амбиција на Снежка, направија 20 години јубилеј на Снежка во привремениот објект на МНТ, наречен Театар Центар. Потоа 30 годишен јубилеј во новиот објект на МНТ, ама бевме сега раководители на драмата, и јас и тој. Јас уметнички, тој менаџерски. Дојдоа 40 години, пак во старо-новиот објект, односно во привремениот објект на МНТ, Вишновата градина, Снежка и Томче партнери. Го одбележивме и што очекувам сега сум во новиот објект, 50 години заедништво Томче и Снежка во својата вечна куќа или вечниот дом, театарот. Значи заедно и наутро, и навечер, заедно денови поред, и етене заедно за старо-новиот МНТ и неговиот објект. Томе Витанов, поезија. Тој е за мене најдобриот глумец што најдобро кажува поезија. Интересна, примамлива, добра професија, меѓутоа и тешка професија. Тешка професија. Секогаш мораш да бидеш подготвен и во текот на работата, мораш сето тоа да го примиш во себе, да бидеш некој друг во улогата и потоа кога ќе се појавиш пред публиката, ти си веќе другиот, што велат. Меѓутоа, дали би се бавел? Веројатно би се бавел. Мислам, не би можел точно да одговорам на тоа прашање. Може би, зависи животот кај ќе те однесе. Еве, мене животот ме однел во професијава и ми е драго што, еве, работев и сум благодарен воопшто на сите колеги, на сите режисери, на сите автори, на поезијата, на прозата во Македонија, што имав можност да работам и да бидеме, што се вели, вака отворени за публиката, затоа што најважно од се е публиката. И најважно е публиката да те чуе и да те разбере и да те награди со аплауз. А зад сцената скромен, насмеан човек која живее уметност. Томе Витанов остави печат. Печат кој се препознава по гласот, по погледот, по вистината, затоа што тоа не се глуми, тоа се живее.